Добро вечер, најново издание на Дневникот, во него ќе гледате. Се уште не е започната постапката за кровот на браќа Миладиновци Крсте Мисирков. Тепачка во Центар за јавно здравје Куманово. Патронен празник на Основно општинско училиште Крсте Мисирков. Тендерската постапка за реконструкција на кровот на браќа Миладиновци Крсте Мисирков заглави во Министерството за образование и наука. Од училиштата информираат дека тие целосно одговориле на барањата на МОН и се исполнети сите барања. Информираат дека соработката со ресорното министерство е на добро ниво, но не знаат до каде е постапката. Посочуваат дека веќе има одредени реакции од родители, чии деца се дислоцирани во други училишта. Се уште не е започната постапката за санација и реконструкција на кровниот покривач на училиштата Браќа Миладиновци и Крсте Мисирков, во кои се образуваат 2500 ученици. Од овие училишта информираа дека остануваат ветувањата од Министерството за образование и наука дека ќе се реши овој проблем. Посочуваа дека секојдневно се во комуникација со ресорниот министер, но дека не знаат докаде е постапката за која што Министерството е целосно надлежно. За жал, ние се уште работиме во вакви услови. Запознаена јавноста уште на крајот на месец август, два дена пред почетокот на новата учебна година. Со владина одлука беше донесена, значи, санација на кровен покривач на училиштето. Самиот процес за санација на кровниот покривач трае од 2020 година. Меѓутоа, еве во месец август, заедно со владата, дојдовме до едно заедничко решение, каде што кровниот покривач треба да биде саниран со средства одредени, односно од владата одобрени, во вредност од 15 милиони денари. Со владата и со министерот Јетон Шичири имаме непосредна комуникација, да не кажам скоро секојдневна комуникација, каде што добиваме ветување дека ќе биде направен кровот, меѓутоа, за жал, се уште кровот на училиштата, тоа се две училишта, знаете, една училишна зграда во која и основното училиште Браќа Миладиновци и основното училиште Крсте Мисирков, кое се опфатно имаме 2500 ученика, се уште немаме апсолутно никаква информација дека тендерот е отпочнат, бидејќи целата тендерска постапка си ја прави Министерството за образование и наука. Министерството си избира најповолен понудувач и со тоа отпочнуваат градежните работи. Последната информација и комуникација со министрот, бидете трпеливи, значи во постапка сме со тендерска документација и истата треба да помине на владина седница. Од Браќа Миладиновци нагласуваа дека и покрај неповолните услови воспитно-образовниот процес се одвива непречено. Околу 2080 ученици се дислоцирани во гимназијата Гоце Делчев и објектот на улицата Тане Георгиевски. Изразуваат благодарност до родителите за досегашната соработка и разбирање, но нагласуваа дека веќе се јавува одреден револт и кај нив. Со објавување на изјава од владата, беше ветено дека при крајот на месец ноември ќе се заврши целосната тендерска постапка и се надевавме дека барем почетокот на второ полугодие ќе го започнеме со реновиран кровен покривач и наставниот процес да се одвива непречено, бидејќи знаете дека имаме дислоцирано паралелки од третиот кат. На третиот кат воопшто немаме ученици заради безбедноста на учениците. Се уште немаме апсолутно никаков допис, никаква дојава, но сепак еве се надевам дека ако ништо друго, може би зимскиот распуст ќе биде период каде што Министерството ќе ги преземе градежните работи и почетокот на второ полугодие да го започнеме во едни нормални услови како што доликуваат на 2500 ученици. За среќа до сега немаше обилни врнежи од дожд, но од училиштата стравуваат каква ќе биде состојбата во периодот што следи, бидејќи проблемот со кровот може само дополнително да се влоши. Директорката нагласува дека проблемот датира од август 2020 година, откако дошла
дошла на позицијата за само неколку дена, биле преземени мерки, односно бил доставен изработениот проект од јавното предпријатие Куманово план и било аплицирано. Од тогаш следувале неколку повици, нови предмет пресметки и апликации кои што ги барало Министерството. Сите услови, велат, беа испочитувани. Од СВР Куманово информираат дека вчера изутрина во 10 часот и 20 минути било пријавено дека 47 годишен кумановец, вработен во Центар за јавно здравје Куманово, пријавил дека во службена просторија во болницата физички бил нападнат од негов колега. Се преземаат мерки за расчистување на случајот. Представници од општини, установи, граѓани, здруженија од шесте општини од североисточниот регион денеска учествуваа на првата форумска сесија во рамките на програмата Регионален форум на заедницата Алатка за идентификација, приоритизирање и подготовка на проекти од Бирото за регионален развој. Денеска учесниците гласаа за две од стратешките области на регионот, животната средина и земјоделството, рурален развој и развој на туризмот. Во организација на Центарот за североисточен плански регион во ресторан Грација денеска се одржа првата форумска сесија во рамките на програмата Регионални форуми на заедницата Алатка за идентификација, приоритизирање и подготовка на проекти од Бирото за регионален развој. Представници од општини, установи, институции, граѓани и здруженија од шесте општини од североисточниот регион гласа за две од стратешките области на регионот: животна средина и земјоделство, рурален развој и развој на туризмот. Таму сметаат дека има простор за подобрување и сметаат дека има проблеми кои што преку овој проект ќе можат да се решаваат. Сега во моментот на работните маси тие разговараат за проблемите што ги имаат, притоа разговараат за проблемите од малку поширок аспект, од регионален аспект. Секој најчесто тргнува од проблемите што ги има во својата општина, меѓутоа да видиме дали жителите на другите општини се соочуваат со исти или со слични проблеми, за да видиме дали може ефектот да биде регионално пошироко. Од североисточниот плански регион се надеваа дека ќе се утврдат проекти од регионален аспект кои ќе понудат решение на регионално ниво и ќе придонесат за подигање на квалитетот на животот на граѓаните од североистокот. На работните маси тие ќе идентификуваат помеѓу 2 и 3 проблеми. Тие проблеми ќе ги групираме, а потоа консултантот кој што го има избрано центарот на североисточниот плански регион ќе работи на формулација на концептите. Ќе се направи анализа, ќе се разговара со секоја од општините, со граѓаните, со институциите. Анализите кои што ќе ги направи ќе бидат срочени во концепти. Концептите ќе дојдат назад кај граѓаните на следната форумска сесија и тогаш граѓаните ќе ги разгледаат и ќе ги коментираат, односно дали сметаат дека добро се одразени нивните проблеми кои што ги идентификувале сега, што е тоа што може да се додаде, на кој начин би требало да се подобрат. Тие концепти веќе во фазата потоа ќе станат предлог проекти. Буџетот изнесува околу 70 милиони денари. Јаковдевска очекува во следните два месеца да се заокружи процесот и да се формираат конкретните проекти. Вчера попладне во 17 часот и 15 минути полициски службеници од СВР Куманово лишиле од слобода 54 годишен кумановец затоа што во семена куќа физички ја нападнал неговата сопруга. По целосно документирање на случајот против него ќе следува соодветна пријава. Основното училиште Крсте Мисирков денеска одбележува 74 години од своето постоење. Патрониот празник беше прославен со културно-уметничка програма подготвена од учениците и наставниците. Основното училиште Крсте Мисирков одбележува 74 години од постоењето. По тој повод изминативе денови реализирани се повеќе активности, а денеска патрониот празник беше одбележан со свечена седница и културно-уметничка програма подготвена од учениците под менторство на наставниците. Ова година значи имаме многу повеќе активности во споредба со минатата година поради одредените мерки и имаме и поради ограничувањата што беа, така што имаме и класична приредба што се спроведуваше до пред две години.
во која што значи учениците подготвуваат посебни културно-уметничка програма, многу надпревари по сите предмети од прво до девето одделение, во кои денеска дадовме дипломи на сите оние најуспешни наградени ученици, така што активностите се одвиваа веќе недела дена. Кулминација ни е ова, кажеме, како свечена седница, на која ќе доделиме и плакети за оние со што колеги што заминуваат во пензија или со 15 години стаж. Сега се е необично раздвижено и се е, да кажеме, во живо. Така и ова доаѓа изненадувачки, да кажеме, полно со енергија и кажеме, со радост на професорите и на учениците, во соодветно на тоа како беше предходните две години, и мислам дека ни годи еве такво освежување и да кажеме групирање или масовно прогласување на победници, каде што има публика, каде што нормално секој ученик му биде под драгоцена награда да ја прими на таков начин, нели, а отколку да биде тоа така на час кога ќе му даде само професор, или еве да се дава приредба пред многу присутни, сигурно дека има многу возбуда, дека има и да кажеме гордост и задоволство на родителите, бидејќи приредба да ќе се дава два пати, ќе има и родители да ги видат нивните деца, а и нормално сиот тој процес на подготвување еве за таа културно-уметничка програма представува, нели, задоволство и еден неизоставен дел од оној едукацијски процес, каде што се работи и се работело и порано, што се вика, на она целокупна наобразба на учениците. Пред спомен бистата на Крсте Мисирко во дворот на училиштето свежо цвеќе положија представници на училиштето, на општината и Советот на Општина Куманово. Работи за македонското самостојување, шиканирано од соседите и несватено од своите. Моето потекло, загубата на моите родители, дадо строго определена суштина на моето јас. Јас, но во исто време, не поставувам. Имам право да претендирам за повеќе или помалку пристоен, достоинствен живот. Заврши реконструкцијата на делницата Ропалјце и Матејче од државниот пат во општина Липково. Соопштија денеска од јавното предпријатие за државни патишта. Делницата во должина од скоро 3 километри ги поврзува двете населени места, обезбедувајќи безбедно движење за возачите. Завршена реконструкцијата на државниот пат делница Ропалјце-Матејче во должина од 2,79 километри. Ширината на патот е променлива и се движи од 5,5 метри до 5,9 метри. Вредноста на проектот е 113.332.415 денари. Изведувач на работите е струмичката Жигол фирма заедно со Илинден од Струга. Надзорот го спроведуваше скопската фирма. Во Центарот за култура утре вечер ќе се отвори меѓународната изложба «Без дистанца» на кумановски и бугарски ликовни уметници. Меѓународна изложба на уметнички дела со наслов «Без дистанца» на македонски и бугарски академски ликовни уметници ќе се отвори утре вечер во Центарот за култура Трајко Прокопиев, Куманово. На изложбата ќе бидат изложени 40 дела, а ќе учествуваат 10 македонски и 10 бугарски академски ликовни уметници. Оваа изложба е заеднички проект на Националната установа Центар за култура Трајко Прокопиев и Уметничката галерија Русе од Република Бугарија. Изложбата веќе беше презентирана пред јавност во Русе во истоимениот град на 18 октомври. Ги покануваме сите кумановци да дојдат на оваа изложба и да ги погледнат сликите. Навистина има одлични дела сликани од бугарски и од македонски автори и сигурен сум дека публиката ќе ужива во оваа изложба. Ова е прва соработка со Националната галерија од Русе, инаку соработуваме со некои театри од Република Бугарија, така да ги очекуваме да дојдат и гостите од Русе, од Бугарија утре во Куманово, да бидат тука присутни на изложбата заедно со директорката на Националната галерија во Русе. Така да сигурни сме дека соработката ќе продолжи и понатаму помеѓу нашите две институции. Изложбата која ќе се отвори утре вечер во 19 часот ќе биде поставена до 7 декември. 35-годишен државјанин на Србија, баран од Интерпол, вчера бил приведен на граничниот премин Табановце.
Вчера во 18 часот и 15 минути на граничниот премин Табановце од Слобода бил лишен МГ, 35 години од Република Србија, затоа што при извршената проверка било констатирано дека бил на стоп листа на Интерпол, информираат од Министерството за внатрешни работи. Тој бил предаден на полициски службеници од СВР Куманово за понатамошна постапка. Во продолжение вестите од Македонија. Собранието едногласно го усвои Законот за граѓанска одговорност за навреда и клевета, со кој се гарантира слободата на изразување. Ова е еден од најлибералните закони во Европа, чиј клучен аспект е драстичното намалување на висината на казните на медиумските работници за штетата предизвикана со навреда или клевета. Законот предвидува пред поднесување тужба за надоместување на штетата да се бара извинување и јавно повлекување на изјавата или содржината за физичкото или правното лице на кое му е причината штета со навреда или клевета и да презема мерки за ублажување на штетните последици, како и право на реагирање, демант, одговор и исправка. Министерството за правда и во наредниот период ќе се фокусира на подобрување на состојбите во оваа сфера, со цел да се овозможи независно, професионално и достоинствено извршување на новинарската професија, соопшти Министерството за правда. Заменик председателот на владата, задолжен за европски прашања Бојан Маричиќ, во обраќањето на втората панел дискусија, рече дека напредокот во спроведувањето на реформите не е само обврска кон Европската унија и преговорите за членство во ЕУ, туку дека тоа е должност и обврска кон граѓаните. Целта ни е јасна, реформите мора да продолжат, а секоја институција да биде на ниво на својата задача, особено законодавниот дом. Ова е државен и тимски процес кој со својата тежина и важност бара целото општество да биде вклучено и сите да застанеме зад Европската иднина, рече вице-премиерот Маричиќ. Според главниот преговорар со Европската унија Маричиќ, извештајот на Европската комисија доаѓа во вистинско време, паралелно со скрининг процесот, кој дава вистински насоки и можност правилно да се планираат следните реформи и каде во кои области треба да се даде приоритет. Република Северна Македонија како земја од Западен Балкан која е насочена кон просперитет и развој, интензивно работи на обезбедување на енергетска стабилност и независност, зашто има донесено мерки и модели на краток, но и на подолг рок, но и нова стратегија за инвестиции во зелена енергија, истакна премиерот Димитар Ковачевски денеска во Белград на панел дискусијата за можностите за инвестиции во обновливи извори на енергија во земјите од Западен Балкан на кои учествуваат инвеститори од Норвешка. Тој посочи дека Северна Македонија е фокусирана на обезбедување на енергетска стабилност во услови на светска енергетска криза, зашто има краткорочен план кој досега успешно се спроведува со активирање на сите капацитети за домашно производство на струја. Но како што додаде Ковачевски, земјата има и долгорочен план со кој се стремиме кон декарбонизација и насочување кон она што го имаме во изобилство, производство на струја од ветер, сонце и вода. Ковачевски рече дека владата на Република Северна Македонија како ниједна досега вложува во енергетиката и во проекти кои на среден и долг рок ќе носат само бенефит. Тоа, како што нагласи Ковачевски, се гледа во посветеноста на енергетската транзиција на земјата, затоа што тоа е иднината и за енергетска независност на земјата, но и на целиот регион и за заштита на животната околина. Целта на конференцијата е да ја зајакне соработката во можностите за развој на капацитети за обновливи извори на енергија во земјите од Западен Балкан, кои треба да обезбедат енергетска независност. Денеска, 17.11.2022 година, во периодот од 6 до 10 часот на територијата на Република Северна Македонија, спроведена акцијска контрола на возила што вршат јавен превоз на ученици. За зголемување на безбедноста на учениците од дома до училиште и од училиште кон дома. При контролата констатирани се 44 сообраќени прекршоци. Упатени на вонреден технички преглед се 28 возила. Со услови за дожд. Дневната температура ќе достигне 16 степени, а утринската ќе биде 7 степени. Тука е крајот на дневникот. Ви благодарам за вниманието. Имајте пријатна вечер.